Рестилизираниот Q7 за прв пат има матрикс LED фарови со ласерска технологија и дигитални дневни светла. Ревидирана е решетката на ладилникот со поспортски дифузори на браникот, земајќи инспирација од Q8. За каросеријата понудени се три нови бои и нивоата на опременост кои ги вклучуваат варијантите S-Line, Black Edition, Lounge Edition и Vorsprung. Во внатрешноста, распоредот на контролната табла останува непроменет, но екранот на допир сега ја вклучува најновата изведба на инфозабавниот систем на Audi. Тој нуди компатибилност со апликации како што се Spotify и Amazon Music. Погонската група вклучува бензински и дизел мотори. Предводникот на перформансите е SQ7, кој е наоружан со 4-литарски V8 кој произведува 507 коњски сили и 770 њутон метри. Потребни му се само 4,1 секунда да го апсолвира спринтот од 0 до 100 километри на час. Сите изведби на Audi Q7 стандардно доаѓаат со адаптибилна воздушна суспензија, додека моделите со високи спецификации добиваат поспортско поставување на подвозјето и управување на четири тркала. Во Македонија рестилизираниот Audi Q7 е најавен да пристигне до крајот на јуни во изведбата Q7 50 TDI Quattro со Tiptronic по цена од 95.000 евра до регистрација.